Почитувани граѓани, сообраќајниот хаос кој владее во нашата општина мора конечно да запре. Газибава денес се наоѓа на најниско сообраќајно ниво од нејзиното постоење. Наместо да се развива плански и рамномерно, се гради без визија и без стратегија. Затоа еден од моите први приоритети ќе биде решавање на сообраќајните тесни грла. Токму овде, на крстосницата на улица Киро Григоров со улица Индустриска, ќе се изгради кружен тек кој значително ќе го намали метежот во ударните часови. Оваа точка претставува клучна сообраќајна артерија која поврзува општината со Аеродром, а дополнително во овој дел ќе се изградени голем број на нови висококатници кои се вселија многу жители. Истовремено, на сегашната раскрсница што ги поврзува улица Благоја Стевковски со улица Маџари, ќе биде изграден втор кружен тек, затоа што токму тука секојдневно се создава најголем сообраќаен метеж и нервоза кај возачите. Како трет клучен проект за намалување на сообраќајниот метеж е изградба на клучка или кружен тек на влезот од Скопје на булевар Александар Македонски, решение кое ќе ги поврзе хиподром Инџиково со автопат и значително ќе го растерети сообраќајот на улица Благоја Стевковски и Методија Андонов Ченто. Со овие мерки, Газибава ќе стане пример за модерна и сообраќајно уредна општина. Ви благодарам. Се бориме за нашиот дом. Владко Митовски за градоначалник. Социјалдемократски сојуз на Македонија.